Колега Панчо Минов, знаете каде е лицемерието и хипокризијата? Кога ќе одржите ваква промашена дискусија, а после кога поминувате покрај мене, вака да ми викате со лактот, насмевка, ние сме си добри, ние сме океј, и после тоа во бифето ми викате: „Еј, слушај, после мај дај пак ќе се вратам, ајде пак да се ујдисаме, ајде да соработуваме“ и така натаму, и така натаму. Е, тоа ви е тој политички свингерај, господине Панчо Минов, кој што 20 години го терате, но не сте донеле некое асално решение. И друго, господине Панчо Минов, јас зборувам како слободен пратеник, јас зборувам како слободен човек. Имам право. Јас не сум, господине Панчо Минов, уценет пратеник во дил и во пакет. Мислам дека ни е обврска, кога имаме ваква штетна влада за Македонија, што избриша патос со Македонија и ја урниса економијата, должност ни е да се спротивставиме. Благодарам. А вие тоа што сте под Јорган планина, тоа е ваш избор. Благодарам. Реплика, пратеникот Земан Рубин. Повелете.